Започна изградбата на затворен пазар во Ухрид. После долги години ветувања, конечно туристички Ухрид добива современ пазар по сите стандарди. Објектот ќе се простира на 1200 метри квадратни на три ката со вкупна вредност од околу 4 милиони евра. Пазарот ќе биде опремен со околу 190 тезги, изработени по сите ХАСАП и ХАЛАЛ стандарди, а во рамките на објектот ќе биде изграден и подземен јавен паркинг и тоалети. Она што на овој град долго време му недостасува, и особено на ова централно градско подрачје. Со овој капитален проект Охријанино и бројните туристи ќе добијат најдобри услови за купување и продавање на земјоделски производи. Објектот е административно-деловна трговска зграда со нов затворен зелен пазар, со што ќе се постигне модернизирање на условите за работа на зелениот пазар, исполнување на стандардите за трговија со земјоделски прехранбени производи, подобрување на условите за работа. Објектот се гради по пат на јавно-приватно партнерство, а се очекува да биде готов за една година.